На 31 март, односно во четврток, истекува рокот за поднесување барања за легализација на дивоградби. Уште неколку дена граѓаните имаат можност да извршат легализација на бесправно изградените објекти по цена од 1 евро за квадрат. Услов е објектот што е предмет на легализација да е изграден заклучно со 3 март 2011 година. До денеска во општина Битола поднесени се 1966 барања, за дел од нив веќе е отпочната постапка. По донесувањето на решението, граѓаните се стекнуваат со право за запишување на сопственоста во катастарот на недвижности. Во претходниот рок од 2 март до 3 септември 2011 година, на ниво на целата земја беа доставени 360.000 барања за легализација на дивоградби, а од почетокот на процесот на легализација, што почна во 2011 година, досега правен статус добија 147.000 нелегално изградени објекти. Заклучно со 2015 година во Битола, Одделението за катастар на недвижности извршил упис на голем број на предмети за легализација. Предметите за легализација, тоа е проектот на владата, знаете сите. А таа бројка е досега примени и решени 5259 предмети за легализација, со некаде преку 10.500 објекти. Меѓутоа, овој проект на владата трае сѐ уште и нормално дека очекуваме наредниот период до неговото завршување да се далеку, далеку да биде поголем. По поднесувањето на барањето, граѓаните ќе треба да достават геодетски елаборат, за што е определен рок до крајот на наредната година. Со тоа би се комплетирала документацијата и општините ќе може да ги решат предметите. Сѐ уште трае и можноста за социјално ранливите категории на граѓани да добијат бесплатни елаборати. Досега се изработени 5300 бесплатни елаборати за социјално ранливи граѓани. Барања за легализација до четврток ќе можат да поднесат и компаниите што имаат инфраструктурни објекти, оптички, бакарни кабли, водоводи и друга инфраструктура.